Европската асоцијација на автомобилски производители излезе со официјалните бројки за продажбата на нови возила во 2023 година. Во нив нема некои изненадувања, бидејќи трендовите беа познати од порано. Пазарот во триесетина земји кои се следат вкупно порасна за 13,7% на скоро 13 милиони единици. Зголемување има скоро секаде, најмногу кај големите пазари Германија, Франција, Италија, Шпанија и Велика Британија. Како што знаеме, учеството на електрични возила ги надмина дизелите, добро се држат и стандардните хибриди, додека продажбата на возилата со плагин системи забележа благо опаѓање. Односот на силите меѓу марките повеќе или помалку остана непроменет. На врвот секако е Volkswagen, следен од Stellantis и Renault. Највисок пораст од скоро 57% оствари Тесла, чиј модел Y стана најпродаван нов автомобил во Европа. Од останатите се издвојува и ланскиот бестселер Dacia Sandero, додека деценискиот владетел Volkswagen Golf падна на седмата позиција.